Slobodan medium je sigurno podrazumijevam po toj pojem način da se prenesat vistinski работите до гледачите и да не се манипулира со информациите. За да има слобода на медиуми, уверен сум дека медиумите пред се треба да бидат независни на финансиски план. Бидејќи без независност во поглед на финансиите, на некој начин со текот на времето сите медиуми стануваат пристрасни кон некоја опција, морајќи да обстанат, мора да се одлучат за некој таков тип на информирање. И тогаш веќе настануваат проблеми кога некој друг ти ја диктира уредувачката политика, а не оној кој што треба уредникот или менеджерот на телевизијата. Под активизам подразбирам покрај тоа што треба да бидат активни граѓанските организации и да упатуваат на некои работи кои што се некоректни во нашето општество. Секако и медиумите имаат свој дел во тој активизам. Сигурно дека и медиумите можат да апострофираат, да стават акцент на некои работи кои што се случуваат во општеството, во секојдневието, да апелираат до надлежните тие работи да се коригираат, односно да ги изложат на увид на јавноста, со што јавноста би извршила притисок кон надлежните и со тоа останува надежда дека со текот на времето тие ќе преземат нешто за да ги коригираат работите и тие да тргнат во вистинска насока. Колку вие или вашиот медиум можете да ги поддржите слободата на медиумите, активизмот и слободата на изразување? Пак ќе кажам, во најголема мера сето тоа зависи од финансиите. Локалните и регионалните медиуми имаат огромни потешкоти во обстојувањето. Значи, има еден сет на закони кои што се косат сами со себе. Например, ние платјаме концесија за одредена општина, подрачје или регион, а во истиот тој регион кабловските телевизии немаат обврска да ве пренесуваат, што абсолютно е нонсенс и абсурдна ситуација која може да ве доведе до работна останок. Дополнително се тука присутни давачките кон државата, например концесијата, ако веќе не може да те следат сите гледачи кои се во тој регион, зашто платиш за целиот регион, значи висината на концесијата. Обврските кон САМ, кон филмскиот фонд, сето тоа создава одредена тежина, велам посебно кон регионалните и локалните медиуми, затоа што се слаби и неорганизирани. Националните секако дека имаат потешкоти, но сепак се поорганизирани, посилни од нас и некако ги добија своите права. Ние никако да се сдружиме па да направиме некој обид да дојдеме до нашите права. И покрај тоа, и покрај тие проблеми кои што се појавуваат во нашето работење, се обидуваме да бидеме во контакт со реалноста и да ја пренесеме на граѓаните и секако да го одржуваме, да ја одржуваме соработката со невладините организации. Оттаму потекнуваат големиот број на акции кои ние ги поддржуваме, ги следиме во нивните активности и го пренесуваме тоа на гледачите. Мал проблем представува тоа што донаторите некако не немаат на поглед, на радар. Многу ретко постојат повици за медиуми, значи да работиме проекти преку кои можеме на некој начин да си помогнеме и во финансирањето. Во главном тоа за се годи во партнерство со невладините организации. Дали некогаш сте се соочиле со притисоци или закани од центрите на моќ, односно на бизнес и политичките центри на моќ, и како сте се справиле со нив? Директни закани сме немале. Ако мислите од тип да ви се јави некој на телефон и да ти се закани или да те сретне на улица со закани, не. Таков вид на проблеми, веројатно, веќе свати и интелигентни сте дека на тој начин можат сами себе да си направат проблеми. Меѓутоа, доволен е притисокот кога ќе чуеш муабет од трет човек, дека не е баш добро така. Или доволен е притисокот ако некои фирми има забрана да се рекламираат кај вас. Или доколку да кажеме во некој конкурентски медиум има фирми кои имаат наредба да се рекламираат на нели некоја повисока ставка. Доволен е тој притисок кога ти имаш проблеми во обстојувањето, а конкуренскиот медиум веќе нема проблеми, тогаш настануваат проблеми од типот на поголема плата, заминување, преминување од медиум во медиум, што е најлогично, нели, при пазарна економија. Така да тој притисок се чувствува постојано, присутен е, односно се чувствуваше. Сега, ајде да кажем малку дека е полабава работата, се надевам дека ќе оди во подобра насока тоа. Но, пак ја кажам, значи, притисоци имаше, но таков тип, конкретни притисоци и закани не.
Како можеме да одбраниме слободата на медиумите и слободата на изразување, па и активизмот? Што треба да направиме? Па, првен мора да се преиспитаме самите себе и мора да смениме некои работи во начинот на размислување. Ние медиумите тука сигурно можеме да одиграме голема улога. Јас кога велам да го смениме начинот на размислување, не мислам тука на новинарите само и на медиумските работници, туку воопшто на граѓаните на Република Македонија. Се додека ние сме држава во која што младите својот просперитет го гледаат со припадноста на некоја партија, а не со квалитетот кој го поседуваат, се до тогаш јас велам нема да бидеме држава која што ќе негува вистински вредности. Значи мора нешто во менталитетот, во начинот на размислување да смениме. Ние како медиуми и членовите на невладините организации, активистите, мора да делуваат на терен, тоа да се промени. Нема ништо преку ноќ, ништо нема се случи на чудесен начин, но верувам дека ако тргнеме во тој правец, со текот на годините полека-полека можеме да дојдеме до некое правилно размислување, каде што нели неправилните работи ќе се потенцираат, а нема да се тргаат по текот.